Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Невработиноста најголем проблем во Македонија. Владата нуди решенија, но дали истите му одговараат на народот? Репортерот на Радио Илинден Мелбурн излезе на терен и ги запраша граѓаните. Дали би прифатиле да се занимава со земјоделство, доколку бесплатно добијат земја на користење? Македонија е лидер во регионот според стапката на невработеност. Минатата недела во една од анкетите ја начнавме оваа тема, меѓутоа денеска ќе ја пристапиме од поинаков агол и ќе провериме дали невработените навистина бараат работа, а го молат Бога да не ја најдат. Пред скоро една година државата како помош за невработените почна да дели државно обработливо земјиште и мала субвенција за сите невработени кои сакаат да се занимаваат со земјоделство. Но, колку од луѓето се навистина спремни да го работат ова? Излеговме низ македонските улици, се обидовме да пронајдеме незапослени лица и да ги прашаме дали би прифатили да се бават со земјоделство доколку бесплатно добијат земја на користење. Јас не, никогаш не сум имала аспирации према земјоделието и аграрот, пошто живеам во стан, одгледувам цвекиња, но не сум размислувала на таа тема, а проблем е и превоз до тоа земјиште, еве да се аплицира. А искрено речено, јас сум од семејство во која во моментов се школува универзитет, на универзитет, петата генерација, така да со земјоделството многу одамна сме се скарале, условно речено. И не знам, може би некогаш би пробала. Дефинитивно не. Например, може би надвор од нашата држава тоа би се исплатило, но во оваа држава, јас се како академски граѓанин на Република Македонија, дефинитивно не би се прифатила да работам такво нешто. Наветот не е во тоа дали владата ќе дава или не земјишта на, за обработка, бидејќи има еден куп неискористени земјишта. Моаветот е во тоа што кај нас некако се одвикна луѓето од земјоделство. Ние немаме таква практика. Кај нас не се цени трудот пред се на земјоделците. Односно субвенциите и ИПАРД програмите, ако ги земеме сите оние земјоделци од сите села во Македонија, кои во животот не отвориле Word или не знам што, значи не знаат буквално некој компјутер како изгледа, сам смешно е да им кажете дека треба преку интернет да аплицират за субвенции за ИПАРД програми. Зошто заминуваат во Америка на работа за да работат келнери и шанкери, кога можат и тука да си работат келнери и шанкери? Мислам, кафичи и ресторан, зошто одат во Америка? Затоа што таму знаат за која сума ќе работат во текот на денот и дека нивната сума не зависи од тоа дали локалот има 3 гости кои ќе направат сметки по неколку илјади денари или од 80 гости кои ќе стојат само по едно касо. Во овој момент, скоро 85% од матурантите ќе се запишат на некој факултет. Најголем дел од нив на економски или правен, со надеж дека веднаш по дипломирањето ќе се завалат во некоја директорска фотеља. Земја да обработува не сака никој, тоа е сосема јасно. Причината за тоа, од друга страна, и е јасна само на нашата последна соговорничка. Трудот не се цени, за жал.